Почитувани, опозицијата на чело со Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ не се бори за подобар изборен законик, туку за да нема изборен законик. За прв пат по подолг период постоеше реална можност новиот изборен законик да биде донесен со широк политички консензус. Со месеци, сите политички партии беа вклучени во разговорите, се усогласуваа текстови, се прифаќаа предлози и се бараше решение кое ќе биде прифатливо за сите. Но, кога требаше договорот да биде финализиран, Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ решија да се повлечат и да го блокираат целиот процес. Наместо Македонија да покаже политичка зрелост и да испрати порака дека најважните закони можат да се носат со договор, опозицијата избра конфронтација и дневно-политички пресметки. ВМРО-ДПМНЕ и понатаму останува на ставот опозицијата да седне и да се договори што сака, а ние веднаш тоа и ќе го прифатиме, само да се олесни гласањето на диаспората. Одлуката да не се искористи оваа можност и на следните избори повторно да бидеме со стариот изборен законик е исклучиво одговорност на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ.